Сите сме биле, бар некогаш, предупредени да не конзумираме алкохол за време на терапија додека сме болни, бидејќи алкохолот има такво дејство да го нулира ефектот на самиот антибиотик, или пак да создаде несакани ефекти. Но што всушност е ефектот на алкохолот врз самиот антибиотик? Пронајдени бокали од доцната камен еру кажуваат на постоење и производството на ферментирани пјалоци уште во неолитскиот период, околу 10.000 години пред нашата ера. Виното за прв пат се појавува околу 6.000 години пред нашата ера, а докази за алкохолни пјалоци се исто така пронајдени во антички Египет, Вавилон. Несомнено е дека алкохолот постоел уште многу одамна и до ден денес е дел од многу култури насекаде во светот. Без разлика, алкохолот е еден вид на дрога според дефиниција на Светската здравствена организација. Секоја супстанца која е во состојба да, кога ќе најде жив организам, модификува една или повеќе негови функции и да по повторна употреба предизвика психичка или физичка зависност е всушност дефинирано како дрога. Тоа значи дека антибиотиците се еден вид на дрога, но со позитивно влијание на модификација на функциите. Нивното мешање некогаш лошо, некогаш без никаква разлика. Поголемиот дел од најчесто пропишаните антибиотици немаат никаква врска со алкохолот и не постои доказ дека алкохолот влијае било како на нив. Секако, има мала група на антибиотици кои што се исклучоци, а тоа се следните. Може комотно да видите на видеото, бидејќи не планирам да ги изговорам овие имиња и да ги искасапам. Конзумирањето на алкохол за време на користењето на било кој од овие антибиотици може да доведе до најразлични проблеми. Всушност, постои една интересна теорија која го објаснува раѓањето на овој мит. Наводно за време на Втората светска војна почнало користење на пеницилин како лек за ранети војници, но имало многу малку пеницилин. За да се искористи што повеќе, штом еден војник ќе земел пеницилин, лекот повторно се земал од урината на тој војник и се рециклирал давајќи го на друг војник. Воедно, на војниците им било дозволено да пијат пиво, но поради пречесто уринирање станало потешко да се враќа пеницилинот и поради тоа бил забранет алкохолот. Без разлика на се, алкохолот си има своји непосекувани ефекти кои измешани со фактот што сме веќе болни, пиеме антибиотик со причина што е јасно, допринесуваат кон пролонгирање на нашето оздравување. Па, доколку не се чувствувате баш најдобро и сте на антибиотик, но веќе сте на новогодишна забава и би сакале да се освежите со вашата омилена пијачка, умерено мала количина на алкохол е сосема во ред. Но сепак, нашата препорака е да пробате да го избегнете севкупно. Покрај тоа што можеби и ние не би го следеле тој пример.